Дневник на ТВ Плюс. Добре дојдовте. Следуваат дел од денешните настани. Базените ќе бидат отворени на 1 август. Се излеа атмосферска канализација во градот. Уште една од низата еколошки акции на кумановски акцијаши. На 1 август свечено ќе бидат отворени затворениот и отворениот базен во градот. Инвестиција на локалната самоуправа. Последните подготовки пред пуштање во употреба деновиве финишираат. Кој од јавните претпријатија ќе стопанисува со базените ќе се знае на следната седница на Советот на општина Куманово, најави градоначалникот Зоран Дамјановски. Се прават последните подготовки пред свеченото отворање на затворениот и отворениот базен кај спортската сала. Се очекува дека до крајот на месецов ќе бидат завршени сите пробни активности и градежни работи, како и техничкиот прием на базенот, пошто пуштањето во употреба се планира на 1 август, ден пред големиот македонски празник Илинден. Се прави завршно чистење, припрема за завршно полнење, беа припремни полнења, затоплување, значи пробни тестови на сите машински елементи. У овие 10 дена ќе биде завршно чистење на просториите и оние доработки кои требаат, поправки и така натаму, гипскартон, малтерисување, фарбање, оноа што е за приклучоци. Се надевам дека негде до 28 јули ќе биде завршено комплетно за технички прием затворениот и се надевам на 1 август дека затворениот ќе биде свечено пуштено во употреба. Имаме уште доста работа на отворениот, меѓутоа тоа е еден широк фронт каде работат 4-5 екипи. Со базените ќе стопанисува едно од поголемите јавни претпријатија, но се уште нема конкретни информации кој од нив ќе го врши одржувањето. Сега се претпоставува дека тоа ќе биде чистота и зеленило или водовод. Во моментот општината, додека не дојдеме до законска можност да го дадеме на јавните претпријатија да го стопанисуваат, бидејќи општината нема своји ни човечки ресурси, ни па ингеренции да стопанисува. Имаме една законска пречка која тумачиме со дирекцијата за имотно-правни односи. Мислам дека ќе сме во завршна фаза и наредна седница ќе дојдеме до решение за давање на стопанисување. Во месец август ќе работи само отворениот базен, а од септември или евентуално октомври се планира да биде ставен во функција и затворениот базен. Локалната самоуправа наредните 2 месеца ќе направи програма за училишен спорт со која ќе им се даде можност на сите училишта во градот затворениот базен да го користат за училишен спорт, за да сите ученици се научат да пливаат. Освен тоа ќе има и стази за надпреварување. Базенот може да го користат и пливачки клубови. Формирани се и цените за целодневен престој на базените. 200 денари за затворениот и 150 денари за отворениот базен ќе платат граѓаните кои што сакаат да се капат во новите базени. Силниот дожд што ноќеска паѓаше во Куманово ги излеа атмосферските канализации низ централното градско подрачје и предизвика поплавување на неколку улици. Како што информираат од регионалниот центар за управување со кризи, утринава околу 1 часот и 35 минути СВР Куманово алармирале до надлежните дека на улицата Иво Лола Рибар имало затнување на шахтите од атмосферската вода, при што било побарано да бидат известени надлежните од јавното претпријатие Водовод. За да не дојде до поплавување на објектите лоцирани на самата улица, биле отворени шахтите низ централното градско подрачје, при што биле обележани местата поради безбедноста во сообраќајот. Екипи на јавното претпријатие Водовод интервенирале на улицата Никола Тесла и на булеварот Октомвриска револуција, каде што случајот бил пријавен во 2 часот по полноќ. Сдруженијето на инвалидски пензионери од Куманово, освен што се соочува со одредени проблеми, тоа им помага на своите членови. Граѓаните кои што се зачленети во Сдруженијето одат на бањско лекување со попуст, добиваат потврда за намалено осигурување кое поседуваат возило на нивно име, а користат и бесплатно паркирање во градот.
Бањско лекување во Негорци со одреден попуст, добивање потврда за намалено осигурување доколку инвалидскиот пензионер има сопствено возило, како и право на бесплатно паркирање во градот, се само дел од привилегиите кои што ги уживаат членовите на Сдруженијето на инвалидски пензионери од Куманово, но како и секоја организација и ова здружение се соочува со проблеми за кои што најчесто не е надлежно да ги решава. Имаме план во неколку места кои се овде во нашиот крај, Кратовски, Паланечки, има такви, или Илинден има такви места, ќе одлучиме дали ќе организираме. Пошто имаме добра соработка со другите здруженија на инвалидски пензионери од Прилеп, негде на датумот не може да ја кажем, али верскиот празник Преображение во село Зрзе, Прилепско, ќе организираме заедничка средба и ќе отидеме да прошетаме до тоа место, кажуваат дека е многу убав реон, за да луѓе бидат задоволни, расположливи. Инаку, во месец крај на август или почеток на септември, ќе се сретнеме со нашето здружение, односно Здружение инвалиди Рада од Лесковац. Здруженијето од своето формирање од 1997 година работи по програма во која е зацртано во текот на годината да се организираат прошетки и екскурзии во државата за да ги запознаат нивните членови природните убавини и историските споменици. Годишно Здруженијето организира околу 20 такви дружења и посети на значени места во Македонија, а соработува и со здруженија од другите градови, но и соседна Србија. Инвалидски пензионери имаат проблеми повеќе. Нарочно на тука се жалат на здравствените состојби, пошто многу плаќат за лекарски. Жалат се некои заради тие давачки околу струја, вода. Тражат помош од нас, ама ние не сме способни да им помогнеме. Ги упатуваме на институциите да се обраќат таму колку може преку институциите да им помогнат, да им намалат, да ги ослободат ако може од некои обврски, од некои давачки. Членовите на ова здружение последните 2 години учествуваат и постигнуваат солидни резултати на спортските надпревари кои што ги организира Сојузот на инвалидски пензионери на Македонија. Стефановски најавува дека и во септември планира да се пријават на републичкиот надпревар. Од октомври месец, 600 кандидати за полициски службеници ќе започнат со 12-месечна обука. МВР го објави конкурсот за прием на новите полициски службеници. Новина во овој конкурс, според Министерството за внатрешни работи, е тоа што е сменет правилникот за селекција во однос на утврдените физички проверки. Министерството за внатрешни работи објави конкурс за прием на 600 кандидати за полициски службеници кои од октомври ќе ја почнат 12-месечната обука. Новина во овој конкурс според Министерството за внатрешни работи е тоа што е сменет правилникот за селекција во однос на утврдените физички проверки, односно намалени се критериумите и се однесуваат за основниот полициски состав. По завршувањето на конкурсот, оние што ќе сакаат да бидат во специјалните единици преку интерен транспарентен оглас ќе мораат да поминат построги критериуми за физичка подготвеност. Бројот на полициски службеници за кои е објавен конкурс, информираат надлежните, е согласно стратегијата за развој и управување со човечки ресурси, како и врз основа на направените анализи, процеси и потреби за справување со актуелните закани, не само во Македонија, туку и во регионот. Надлежните сметаат дека има недостаток на униформирани полициски службеници. Европскиот просек е околу 300 полициски службеници на 100.000 жители, а во рамки на МВР тој просек се уште не е постигнат. Во регионалните сектори за внатрешни работи има од 50 до 60% потполнетост на потребите за полициски службеници. Според МВР, поалармантна е состојбата во СВР Скопје, каде што има 145 полициски службеници на 100.000 жители. Во врска со оние полицајци кои ја поминаа обуката од претходниот конкурс, а не добија договори за работа затоа што се чекаше согласност од Министерството за финансии, од МВР потенцира дека се прават напори да се вклопат и овие полициски службеници кои имаат добиено сертификат за завршена полициска обука. Надлежните дообјаснуваат дека се разговара со Министерството за финансии, бидејќи МВР има потреба од тие полициски службеници, чии капацитети би се подигнале со дополнителни обуки.
Волонтерите од Куманово, Скопје и Крива Паланка, кои ќе бидат дел од младинската бригада која ќе учествува на меѓународната акција во Кралево, денеска ги има првите подготовки пред заменување во Србија. Тие утрово беа вклучени во еколошка акција кај стамбените објекти на булеварот Октомвриска револуција. Јули е месец на кумановски акцијаши и денеска членови на Сдруженијето, но и доброволците кои ќе бидат дел од бригадата која што за 10 дена ќе замине на меѓународна младинска акција во Кралево, спроведува уште една од низата акции со цел подигање на еколошката свест на граѓаните и нивно поактивно вклучување во подобрување на животната средина. На овој ден се собраме, бидејќи бригадата Христијан Торовски Карпуш, кој иде на меѓународна сцена, не кажам, во Кралево, ора, ние фора, Кралево 2016, денеска се договориме да извршиме постројување на акцијачите, оние кои се најблиски. За среќа ни дојдоа овие доброволци од Крива Паланка, двете девојки и едно момче од Скопје. Овие од Охрид не се тука присутни, има два акцијача од Охрид се пријавени. Моите колеги кои треба да заменат за ора Кралево 2016, некои се на работа. Денеска работиме на локалитет Октомвриска револуција, зграда број 30. Се работиме една голема површина, ја отрсиме, ја окосиме и ќе ја прибереме. За несреќа, ЈП Чистота со возило не може сега да го подигне сметот, бидејќи имаат поплава на Октомвриска доле, со песок и кај туш, а екипите од ЈП Чистота таму се ангажирани, за среќа нас ни удоволија оној алат што ни беше потребен, ни го доставија и ние ќе го тој алат максимално искористиме. Работната бригада досега брои 10 членови, а во игра се уште 6 или 7 доброволци. На меѓународната акција во Република Србија од 24 јули до 7 август ќе заменат млади волонтери од Куманово, Скопје, Крива Паланка, Охрид и другите градови. Па го видов прилогот на вашата телевизија, кога дава, пријави интерес. Обично има многу малце такви акции кај нас, па зашто да не ги искористиме слободните денови. Така, дали досега сте учествувале во некоја доброволна акција? Не. Сега Ова ќе биде прво искуство? Да. Па пред се подигање на свеста малце. Меѓутоа што е ова интернационално, па така ќе добиеме малце по-глобален размер, па. Групата од волонтери која што ќе учествува во акцијата во Кралево ќе има можност да помогне во санирање на теренот кој што бил поплавен претходниот период. Освен од Македонија и Србија, во акцијата ќе учествуваат и волонтери од Словенија и Босна и Херцеговина. За учесниците има обезбедено превоз, сместување и храна, посочуваат од Сдруженијето за доброволна волонтерска работа Кумановски акцијаши. 27 годишен кумановец е осомничен за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори. Кај пријавениот, гевгелиската полиција пронашла 2 хартиени маркици кои содржале психотропна супстанција. Имено на 21 јуни 2015 година во атарот на селото Миравци, Гевгелиско, при извршен преглед над пријавениот, пронајдени се 2 хартиени маркици кои содржале психотропна супстанција LSD. Времето денеска во Куманово беше облачно со слаб ветер од северозападен правец. Дневната температура се искачи до 29 степени, а утринската се намали до 17. За утре метеоролозите најавуваат сончево време со слаб ветер од северозападен правец. Дневната температура ќе достигне 28 степени, а утринската ќе се спушти до 17 степен. Тука е крајот на ова издание на Дневникот. Имајте убава вечер.